Како што беше најавено, градскиот фудбалски клуб Осогово на 20 јануари на стадионот Никола Мантов ги започна подготовките за пролетниот дел од сезоната. По краткиот состанок помеѓу играчите, стручниот штаб и управата, екипата го одработи првиот тренинг на кој присуствуваа 20-тина фудбалери. Меѓу нив беа и новите засилувања: Петар Јаневски од Брегалница Штип, Владимир Жоглев, Никола Костадинов и Христијан Митревски од Победа Валандово, Никола Стоилков од Академија Пандев и Слаѓан Митевски од Силекс. Покрај овие најавени се уште најмалку четири нови засилувања. Моментно има фудбалери на проба, а во следната недела се очекува на тест период да се приклучат уште неколкумина. Новата управа и стручниот тим за пролетната полусезона нема да сметаат на Игорчо Данев, кој ја заврши кариерата, потоа на Петар Лазаров, Пепи Данилов, Благојчо Коцев, Мирче Натков, Борче Максимов, Кире Стојков, Драгослав Здравков и Мартин Ѓоргиев, на кои им се заблагодари за услугите поради катастрофалните резултати во првиот дел од сезоната, како и поради недисциплина. Инаку, во рамките на подготовките, градскиот фудбалски клуб Осогово ќе одигра седум контролни меча против Кожух на 4 февруари 2018 година во Кочани, потоа против Победа од Прилеп во Прилеп, против Тиквеш на 11 февруари во Кочани, против Дубочица на 17 февруари во Лесковац, против КИТ ГО Пехчево на 21 февруари во Кочани, против Македонија Ѓорче Петров на 24 февруари во Скопје и против Детонит на 3 март во Кочани. На првата прозивка на екипата беа представени и трите нови засилувања: Никола Стоилковски, 17 годишен играч за врска кој доаѓа од младинските школи на Академија Пандев, а претходно бил и дел од Брегалница Штип. Никола Костадинов, 20 годишен фудбалер од Победа Валандово, а низ кариерата овој фудбалер има играно и на крилни позиции и настапувано за Миравци. И Слаѓан Митевски, 27 годишен, кој доаѓа од Силекс, каде што безмалку ја има минато целата кариера. Станува збор за играч од средината на теренот.